Нема плаќање сметки се додека од нашите чешми тече загадена и заматена вода. Децидни се денеска пред микрофонот на телевизија Стар, жителите од карбинското село Радање. Ние додека оваа вода ја користиме, нема да плаќаме сметки. Значи ние треба да плаќаме за вода, а не за кал сметките. А ние плаќаме за кал. Додека не направат филтер страница, не доваѓат обзир за да плаќаме. Кога добиеме чисто вода, тога ќе платиме вода, а тоа гадна вода не плакиме. Освен нарушеното здравје, мештаните се пожалија на причините штети во нивните домакинства. На удар на заматенат и нечиста вода е белата техника. Машини за прање, перални, расипани са сите. Сите. Болерите исто. За пиење ми случајно, јас со години не можам да користам водата, лично јас. Перална болери што користиме, магна вода, камено стана од натре. И 2-3 години фурнеме една болер. Освен екипата на телевизија Стар, денеска во Радење беа представници на опозициониот ВМРО ДПМН и владајачкиот СДСМ. ВМРО ги подржа мештаните во нивната одлука да не плаќаат сметки, се додека локалната власт не им го реши проблемот. СДСМ ги уверуваше незадоволните жители. Проблемот итно ќе го решат. Општинскиот комитет на ВМРО ДПМН Карбинци бара до градоначалникот и до јавното предпријатие Плачковица жителите на село Радање да бидат ослободени од плаќање на водата за пиење. Се додека не се превземат итни мерки за решавање, се додека не се реши овој проблем, овие жители не треба да плаќаат вода за пиење. Сегашната гарнитура на Општина Карбинци, заедно со градоначалникот и Совето, преземат конкретни мерки за да се реши ситуацијата со загадувањето на водата во село Радање. Карбинските комуналци по вчерашниот објавен прилог во вестите на телевизија Стар реагирале експресно. Ние интервенирахме одма вчера, ја испуштиме водата од главниот линија што иде од Капташата и само работи пумпата од бунарскиот систем. Така да моментално е на пумпата ангажирана и уклучена, работи со 4 киловолтна јачина. Така да за ден-два биде бистра водата. Во меѓувреме, младите од ВМРО ДПМН денеска на жителите од Радење им поделија шишења со чиста и здрава вода за пиење.